Се асфалтираат повеќе паркинг места во населбата Сењак во Штип. Станува збор за простори кои претходно биле напуштени, израснати со грмушки, неискористени. Денеска истите ќе бидат паркинзи кои ќе може да се користат од страна на граѓаните кои живеат во стамбените згради и во овој дел од градот. Дополнително во втората фаза ќе се пристапи кон поставување на урбана опрема, осветлување и целосно уредување на просторот. Овде се започнати активности за асфалтирање на паркинг површини наоколу стамбените згради. Ова е една од локациите на која што денес ќе се асфалтираат површини кои што во минатото биле најверојатно неискористени, запоставени, ураснати со грмушки, со времени објекти кои што беа времено дислоцирани. Освен оваа локација на која што ќе се асфалтираат паркинг позиции, во населбата Сењак ќе се продолжи во текот на денот и наредните денови со уредување и на други површини околу стамбени згради со асфалтна маса и поставување на урбана опрема. Морам да напоменам дека сите овие локации кои што се уредуваат во втора фаза на истите се работи на поставување на урбана опрема, на осветлување, на бележување на паркинг позиции, така да полека но сигурно од населба во населба сите оние места кои што беа заборавени, запоставени, ги урбанизираме. Во меѓувреме се разговара и со економските оператори и се прават напори активностите за асфалтирање да продолжат и на минусни температури. По најавите на директорот на јавното претпријатие за државни патишта Коце Трајановски дека ќе се работи ноќи и во зимски услови. Јорданов посочи дека се прават напори тоа да се применува и во Штип. Ние имавме можност да подетално поразговараме по однос на оваа можност. Секако дека во разговор со економските оператори, изведувачите кои што имат добиено позиции за работа на територија на општина Штип, секако дека ќе зависи од нив оваа можност доколку набават доволна количина на потребни адетиви за да се работи во минусни температури. Верувам дека и во општина Штип има можност за асфалтирање на минусни температури. Јорданов посочи дека асфалтирањето и уредувањето во градот ќе продолжи наредната година со цел Штип да добие модерен и урбан лик.